Место за дружба, за заедничко поминување на времето, но и за мерење на спортските сили. Тоа представува пензионерскиот дом за највозрасните жители во општина Дојран. Боривоје Бојаджиев веќе втор мандат е предводник на дојранските пензионери. Со гордост кажува дека како председател на пензионерското здружение пред еден месец добил и признание од Сојузот на Здруженија на пензионери на Македонија, за кое вели дека не секој може да го заслужи. Лесно е што ние почнавме прво само со скок и со трчање. А веќе наредната година речи со сите спортски активности. Од трчање на 80, жени на 60 метра, па потоа шах, домино, скокање од место, пикадо. Морам да го искажам тоа дека пикадо освоивме прво место не само на регионалните, него и на републичките спортски надпреварти. И па немаше ова спортска активност а да не учествуваме, иако сме најмали речиси во цела република како здружение од само околу 500 пензионери. Вклученоста на пензионерите денес во обштествените случувања е на незадоволително ниво и тоа е всушност нивната најслаба страна, смета Бојаджиев. Бараме ние и сега бараме сите заклучоци од обштината да не се дадат како невладина, непартиска организација, но до сега такво нешто не сме добили. Инаку, да ви кажем искрено, од овие млади сега што се, никогаш не се не посетиле да не прашат како, што сте и слично. Инаку морам да ги попадам, речите сите градоначалници, бидејќи од сите нив имаме по еден спомен. Наречеме, телевизорот е од Гуше Христо. Што уште... Речи си, од секој по нешто имаме. Сега новиот, односно веќе и стар градоначалник Борче, имаме од него донесено карти и најверојатно по скап некој подарок мора да добиеме и од него. До сегашни поголеми успеси на Дојранското пензионерско здружение се три медалји во фрлање гјуле и една во пикадо, а на регионалните надпревари бележат повеќе награди.